Господин Атанасовски, што се случи вчера, заради што бевте притворен, ве молам? Значи, вчера бевме во одбрана, како и секој ден, во одбрана на паркот пред хотелот Бристо. Знаете веќе дека скоро месец и нешто. Кампуваме овдека. Јас како својство на советник, кој застапува интересите на граѓаните, бев и вчера вечер, кога упадна полицијата со специјалците. Колку полицајци? Па имаше сигурно околу 200 до 300 специјални единици, значи специјалци. Дојдоа, значи, најпрво ги угасија сите светла што се на улицата, на главната улица. Се испаркира со колите, алфите, заедно со поддржување од специјалните единици. Дојдоа, кажа, дечки, веќе завршува овдека со вас, можете да си одите, односно веќе да дојдете со нас во колите. Све се одвиваше навистина брзо, како во филм. Немавме ни простор, немавме ни можност да се јавиме во истиот момент на телефон, да повикаме помош од некого, да побараме помош од граѓаните, да побараме помош да дојдат да увидат целата ситуација, да ги повикаме медиумите, да повикаме Хелсиншкиот комитет, кој секогаш излага во пресрет на нашите активности. И објаснија ли зошто? Не, значи јас побарав зошто е, што е причината, затоа што ние ништо не правевме во текот на ноќта, не правевме никаква ниту галама, ниту нешто им попречувавме на граѓаните кои живеат во околните згради. Не ни дадоа одговор, ќе видите, ни рекоа ќе видите зошто ве приведуваме. Влезете само во автомобилите, не спроведува во автомобилите, не однесува во полицијската станица во кисел водоносно пролеќе. Бевме десетина припадници на паркобраните, така наречените паркобрани, тоа се активисти. И јас како советник, значи, бевме заедно во полицијската станица. Што се случуваше во полицијската станица? Ви објаснија ли зошто сте приведени? Најпрви не ни кажа ништо зошто сме, иако тоа го баравме од службите, да ни објаснат зошто сме приведени, да ни кажат, значи, причината. Ни рекоа, чекајте, ќе ви кажеме све понатака. И таа процедура на чекање веќе траеше до 6 часот наутро. Кога дознавме веќе пред да не ослободат од притворот, се работеше за законот за јавна чистота и за нарушување на јавниот ред и мир. Сакам само да кажам дека... Кој ви го кажа тоа дека? Па, заради тоа сте притворени? Одговорните лица во полицијската станица, не можам да именувам нити со име, со презиме, кој точно, меѓутоа, тие беа одговорните кои не примија таму во полицијската станица. Значи, само сакам да кажам дека абсурд е да не притворат за јавен ред и мир, бидејќи тие во 3 часот наутро ги вознемируваат веќе втор пат граѓаните, а на нас, како паркобрани, како... должност и на мене како советник ми е да го чувам зеленилото и да се грижам за екологијата во општина Центар. Меѓутоа, тоа е волјата на ВМРО ДПМН да уништува све што, односно да ги казнува граѓаните на општина Центар, конкретно за овој дел од општината, бидејќи можам само да кажам дека во овој дел на последните избори тие го доживеа најголемиот пораз. Добро. Дали вечерва ќе имате план да протестирате и покрај тоа што бевте приведени? За сега немаме ништо конкретно договорено, значи останува на тоа дека ние ќе си понатака по процедури ќе постапуваме, за кои ќе бидете информирани сите медиуми и институции релевантни.
Колко луѓе точно бевте во полициската станица? Во полициската станица бевме около 10 активисти. И началникот на општина Центар Андреј Жарновски исто така дојде пред полициската станица заедно со председателот на Советот на општина Центар Мирослав Шиповиќ. Искрено им се заблагодарувам што дојдоа да ни ја дадат поддршката. И јас како советник, но и како граѓанин од оваа општина Центар и како паркобран, како активист, и понатака ќе се залагам да им помагам на граѓаните на општина Центар заедно со сите останати. Сега денеска е мирно. Имате ли објаснување зошто нема никој тука? Па претпоставувам дека сликата која може да се види во позадина немалку изгледа застрашувачки, значи се уште стојат тие специјални единици, не знам зошто. Тие не се тргнати тука уште од ноќта и нормално не знам и до кога ќе седат, претпоставувам дека ќе си имаат своја задача.